Универзитетот Гоце Делчев Штип го објави конкурсот за запишување студенти на прв циклус студии за академската 2026-2027 година. Првиот уписен рок ќе се одржи од 19 до 21 август, а електронското пријавување веќе е отворено преку системот за е-уписи. Според конкурсот, годинава се предвидени вкупно 3341 слободно место, од кои 1629 се во државната квота, 972 за студенти со кофинансирање и 735 за вонредни студенти. Најголем број места има на Факултетот за медицински науки, 720, Факултетот за информатика, 470 и Факултетот за туризам и бизнис логистика со 460. Прелиминарните резултати ќе бидат објавени на 26 август, а конечните решенија за прием на 31 август. Запишувањето на примените кандидати ќе се реализира од 1 до 3 септември. И оваа година УГД ќе ги наградува најуспешните кандидати во првиот уписен рок со ослободување од плаќање партиципација на повеќе факултети, а сите запишани на студиската програма Македонски јазик и книжевност на Филолошкиот факултет ќе бидат целосно ослободени од партиципација. Сите детали за конкурсот, условите и начинот на пријавување се достапни на веб страницата на универзитетот.